Добар ден. Ви благодарам што сте со нас во Централните вести. На почеток на словите од денеска. Млечните намази, кашкавалот, сирењето, конзервираната храна, со дупло зголемено ДДВ. Граѓаните се жалат на последните поскапувања. Многу се покачени, неиздрживо е. Све е качено, млекото е качено, киселото млеко, све. Владата ќе ја ревидира листата, но и порача. Дури во одредени земји за сладолед, за чипс, за мастики спаѓаат во категоријата на нездрави производи. Обвинителството отвори предмет за негувателката од Велес, која наводно им давала на дечињата да пушат електронска цигара. Директорката негира дека случајот се прикривал. Нов бран поскапувања во маркетите. Од денеска стартува на сила одлуката за дупло зголемување на ДДВ-то на голем број производи за кои владата смета дека се луксузни. Меѓу нив се и млечните намази, повеќе видови кашкавал, сладолед, сирење, урда и други производи кои граѓаните секојдневно ги купуваат. Предмалку за листата, брифинг имаше во Министерството за финанси, таму беше Јана Јосиповска, ја вклучуваме во живо вестите. Па Јана, да чуеме што беше кажано во финанси и каква е генералната слика во маркетите, дали е забележливо таму поскапувањето? Да, ќе почнам, Бурче, со првиот дел од твоето прашање. По реакциите фактички во јавноста и меѓу граѓаните откако денеска стапи на сила одлуката за зголемено ДДВ, оно што го спомена и ти, а со која фактички наместо досегашните 5% одреден дел од прехранбените производи ќе се даночат со стапка од 10%, што владата одлучила дека се луксузни, како што е наведено дека не се дел од секојдневната исхрана. Сепак, денеска министерот за финанси и Бесими се дообјаснуваше на брифинг со новинарите и отфрли она опција дека фактички секојдневните производи, односно прехранбени продукти, ќе бидат одоначени со 10%. Бесими и финанси остануваат на ставот дека за секојдневните и основните прехранбени продукти сепак стапката на ДДВ ќе биде 5%. Откако во јавноста се појавија информација фактички и на листата која што беше објавена, каде што се гледаше голем дел на млечни производи, основни прехранбени производи, спомена дел ити, меѓутоа сепак дел можам да споменам како чаевите, како повеќе видови на кашкавали, млеко, сирење, имаше различни видови секако и на тропско овошје наведено, а што се дел од секојдневната исхрана, беше и ми појаснува дека сепак овие прехранбени производи нема да бидат одоначени. Станува збор за 1000, како што кажа, прехранбени производи кои што владата проценила дека се луксузни. Ги спомена, да кажам, моцарелата како еден вид на кашкавал, кавиарот, индиските ореви, бадемите и сите оние, како што кажа, полуксузни прехранбени производи. Исто така, да напоменам дека фактички главниот аргумент на Бесими беше и околу тарифните ознаки кои што при увоз, кој што ги имаат дел од производите. Меѓутоа, сепак, остана нејасно и после овој брифинг на министерот Бесими, што се всушност ќе подлежи на одоначување од 5, а што од 10%. Од сликата денеска на терен, граѓаните збунети и трговците збунети, кои што фактички треба да ги ревидираат цените. Направивме ние денеска анкета низ Скопје, каква е состојбата во маркетите. Поголемиот дел од граѓаните се жалат дека и на онака високите цени на основните прехранбени продукти забележале покачување и на цените на млечните производи. Ја слушаме анкетата во продолжение. Па да, од вчера до денес има. Проверете, ќе видите. Секаде во сите продавници. Многу се покачени, неиздрживо е ова. Мислам, сирење луксус ќе биде или кашкаво, поготово кашкаво, луксус ќе биде се пробува. Не приметив, еве, јас сега купив ова нешто кашкаво, минатиот пат истата цена е. Сите производи се качени. Нека кажа, што не е качено, полесно е. Така е по-полесна математиката. Па забележавме нешто е качено, например, брашно е едно, друго. Све е качено, млекото е качено, киселото млеко, све.
Ја на вице-премиерот Фатмир Битиќи најави ревизија на листата со производите со зголеменото ДДВ. Да, но за разлика од Битиќи, министерот Бесими, фактички Битиќи претходно спомена десетина производи дека можно е да бидат ревидирани, сепак денеска Бесими кажа дека не може да има големи корекции, дека евентуално би имало корекции на еден до два производи и фактички го даде примерот, односно аргументот дека треба да се коригираат оние делови за тарифните ознаки, бидејќи биле ставени, како што спомена, да речеме, моцарелата, како еден вид на кашкавал и урдата како основен прехранбен производ во иста ознака, односно во ист дел. И според него, тука би можело да се направи на ваков начин ревидирање, иако потенцира дека нема да станува збор за голем број на прехранбени продукти. А денеска, фактички, вице-премиерот Битиќи предизвика и доста внимание со неговата изјава околу тоа дека чипсот, гумите за џвакање и сладоледот, на пример, не се здрави за консумирање и дека фактички тоа е еден од аргументите зошто би биле ставени во она листа на прехранбени производи кои би имале поголема стапка на ДДВ од 10%. Но повеќе детали околу ова слушаме од прилогот на колешката Сандра Спасовска. Листата со продукти со покачено ДДВ од 5 на 10% е погрешно прочитана и протолкувана во дел од медиумите, смета вице-премиерот Фатмир Битиќи и тврди дека не се зголемува данокот на над 1000, туку на околу 350 производи. Според Битиќи, мастиките, чипсот, сладоледот кои се најдоа на листата се нездрава храна и треба да имаат повисоко ДДВ, но за цвеклото и десетина други производи велике е можно да има корекции. Знаете дека дури во одредени земји за сладолед, за чипс, за мастики спаѓаат во категоријата на нездрави производи затоа што има повисока шекерна вредност и тоа не е здраво за населението. Дури имаат три пати повисоки даночни ставки. Ние тоа не го правиме, но не сметам дека е основен прехранбен производ. До сега реакциите са отприлика за 10 до 15 продукти. Не гледам некоја голем проблем за десетина продукти да има корекции. Итна владина седница на која ќе се коригира листата бараат и од опозицијската ВМРО-ДПМН. Ова се производи од секојдневието на секој ден од нас кој власта одлучи да ги поскапи. Живееме во време на двоцифрена инфлација изминатите две години, која е особено висока кај храната и надминува 30%, а кај некои прехранбени производи и над 50%. Експертите оценуваат дека вака објавената листа е конфузна не само за граѓаните, туку и за маркетите, и сметаат дека доколку на неа има производи кои секојдневно се конзумираат, треба да биде ревидирана. Сите оние производи кои што се навистина за широка потрошувачка и се конзумираат на дневна основа треба да биде стапката ревидирана. Компаративна анализа направивме во соседните земји, листите се многу појасни. Со опис точно така како што очекувате во маркетите да ги најдете. За жал Република Македонија ова го прави преку тарифни броеви во царинската тарифа, што е работа за експерти. За граѓаните се разбира и за оние што работат во маркети ќе биде сложено за примена. Очигледно дека се утнаа некои работи и очекувам барем во многу брзо, бидејќи одлуката од денес е во сила, да се случат промени во одлуката. Маркетите денеска ги сменија цените, но според најавите од владата, доколку се утврди дека е направен пропуст и листата биде ревидирана, на како што рекоа следната владина седница во вторник, тогаш маркетите ќе треба повторно да ги променат цените. Ми одзема концерт. Така. Фактички се уште Бесими не спомена конкретна бројка колка ќе биде импактот со овие мерки и законски измени околу ДДВ-то врз буџетот, тоа веројатно ќе биде појасно во следниот период. За крај само да споменам дека освен ова покачување со законските измени има и намалување на одредени производи фактички од 18 на 5%, тука влегуваат менструалните хигиенски производи, а по реакциите исто така во јавноста околу пелетите за грејење, владата одлучи тие да бидат даночени со стапка од 5%. Тоа се засега сите детали сумирано борче од оно што беше кажано на брифингот со министерот Бесими. Секако во следниот период веројатно ќе треба дополнително власта да ги дообјаснува аргументите околу тоа кои производи ќе се даночат со 10%, а кои со 5%.
Јана Јосиповска за зголеменото ДДВ на делот прехранбените производи, а со тоа и на нивната цена. Ти благодарам. Председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Денеска заедно со подпредседателите Александар Николовски и Тимчо Муцунски се сретна со Дејвид Гир, амбасадорот на Европската Унија во Македонија, информира од партијата. Мицкоски и Гир разговара за идните проекти и цели, од значење за граѓаните и за државата, при што акцент беше ставен на подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. На средбата со Гир се зборуваше и воопшто за активностите на ВМРО-ДПМН. Стои во сообщението, без да се прецизира дали станало збор конкретно за уставните измени. Мицкоски го информирал Гир за ситуацијата во земјата, при што акцент бил ставен на корупцијата и криминалот. Вице-премиерот груби го отфрли повикот на ВМРО-ДПМН за лидерска средба на која би се зборувало за избори, бидејќи, како што кажа, без поддршка за уставните измени, парламентарните избори ќе се одржат во редовниот термин, односно на 15. јули. Михела Димовска. Лидерска средба за изборите нема да има. Тие ќе се одржат во законските рокови, освен ако ВМРО-ДПМН не ја прифати понудата за гласање на уставните измени, кажа првиот вице-премиер Артан Груби во синокешното гостување во само интервју. Груби е оптимист дека до крајот на годинава ќе се усвојат уставните измени, затоа што имало пратеници од пратеничката група предводена од ВМРО-ДПМН што се подготвени да гласаат. Но кога точно би продолжила седницата, одговор нема. Вице-премиерот вели дека ВМРО-ДПМН веќе има план да гласа за уставните измени, веднаш по парламентарните избори. Ако ВМРО одлучи да ги гласа уставните измени, а јас знам дека сака да ги гласат уставните измени затоа што така велат. После избори или пред избори? Па они велат по избори дека ќе ги гласа. Дури имат и план како тоа да го направат. Да, кога веќе зборуваме за уезвиња. Па ако е така, што не им дадете избори сега? Ако толку ви значи Европската иднина, направете избори, па после тоа да видиме дали ќе ги гласат. Да бидам брутално искрен? Да. Затоа што освен нас, во тоа не верува ниту никој од нашите стратешки партнери. Значи, сепак не е дека е известно дека ќе гласат. Не може да најдете еден стратешки партнер кој што верува во таа приказна. Значи, денес да дадат гаранции дека тоа е вистина и дека би го реализирале тој план они, дека на вистина ке гласат, денеска им даваме да стапат во влада, да ја преземат влада, дури и без избори. Оптимизмот дека уставните измени ќе се донесат, груби вели дека го базира и од комуникацијата со пратеници од ВМРО-ДПМН. Голем дел од нив тврди работеле и на тоа да се усвојат измените на кривичниот законник, а исто такво расположение кај дел од нив имало и за уставните измени. Кога се менуваше кривичниот законник, половина од пратениците на ВМРО-ДПМН моля да помине што е можно побрзо. И навива се залага за тоа. Со директни контакти со нашите пратеници. И знаат они, и не предпоставам, знам дека сега се препознаваат себе си кога го слушаат и кога го гледаат ова. Истото го зборат и за уставните измени. Истото го кажуваат. Во моментов, они се под огромен притисок од страна на раководството на партијата, која што е многу нервозно. Груби го повтори ставот дека би се откажале од договорот за 100 дена албанец премиер, ако ВМРО-ДПМН ги гласа уставните измени. Но доколку тоа не се случи, ќе се оди на редовни избори на 15. јули. А кој ќе биде премиер албанец, вели ќе одлучи лидерот на ДУИ Али Ахмети. Продолжуваме со скандалот онкологија. Поранешниот министер за здравство Венко Филипче во ексклузивно интервју за Канал 5 потврди дека ќе учествува во работата на анкетната комисија за случувањата на клиниката. Вели, совеста му била чиста, бидејќи во негово време сите онколошки пациенти добивале најсовремена терапија. Сања Трајковска Ставрв. По Бекем Сали и Венко Филипче за Канал 5 потврдува дека ќе реферира за работата на онкологија во неговиот мандат пред пратениците на Собраниската анкетна комисија формирана за скандалот на клиниката. Филипче за Канал 5 вели дека ќе биде на располагање и на пратениците ќе им даде образложение. Ке дојдам на анкетната комисија да одговорам на прашањата на пратениците. Во времето додека бев министер, онколошките пациенти добија современа терапија и воведовме низа олеснување за нив, со што значително им го подобривме квалитетот на животот.
Се надевам дека случајот ќе се расчисти во најку срок, затоа што довербата во клиниката за онкологија не смее да биде нарушена. Предходно во писмен одговор за Канал 5 Беким Сали кажа дека ја поддржува собраниската постапка и изрази надеж дека комисијата ќе помогне да се разјасни состојбата во онкологија. Поранишните директори на клиниката Нино Васев и Нехат Нухију досега не се одважија и не дадоа став за комисијата и одговор дали ќе сведочат пред пратениците. Досега од раководните лица се одважи само сегашната директорка Клисарова, која вели дека е отворена за соработка за кој и да ја повика. Во меѓувреме министерот Фатмир Меджити веќе се состанува со дел од пратениците. Освен утврдување на евентуална политичка одговорност за скандалот на онкологија, Собраниската анкетна комисија има надлежност да утврдува дали им биле загрозани основните човекови права на пациентите, но дали и како министри и директори неодговорно работеле и ги кршеле уставот и законите. Дополнително, комисијата ќе треба да предложи системски и законски решенија за избегнување на злоупотреби во иднина. Пратеничката Рашила Мизрахи од ВМРО ДПМН, која председава со ова собраниско тело, порача оти очекува токму оваа комисија да биде првата која ќе донесе концизни заклучоци, што всушност ќе се имплементираат. А дека е необходно да се дојде до вистината за онкологија, порачаа и пратениците од власта, кои додадоа дека ова не е случај со кој треба да се собираат политички поени. Комисијата вчера официјално започна со работа и го утврди деловникот, а следната седница на која се очекува да бидат повикани и свидоци е предвидена за во вторник. Основното јавно обвинителство Велес оформило предмет по допрен глас за да се проверат информациите дека негувателка во детската градинка Димче Мирче во Велес им давала да пушат електронска цигара на децата од незината група. Директорката со допис до медиумите се правда дека не се обидувале да го прикријат скандалот. Ивана Стојановска. Велешкото јавно обвинителство отвори предмет под допрен глас за случајот со негователката во Велешката градинка. Ке проверува дали со намера на дечињата од незината група им давала да пушат електронска цигара. Во насока на испитување на евентуални основи на сомнение за кривично дело за запуштање и малтретирање дете, надлежен јавен обвинител издаде наредби и насоки до МВР за превземање на действија кои вклучуваат да се извршат разговори со вработени родители кои би можеле да имаат определени сознанија за настанот. Предметот е во фаза на предистрага, информираат од ДОЈО Велес. Во меѓувреме негователката е суспендирана од работа и против неа е покрената дисциплинска постапка. А три дена по скандалозната случка во објектот Маргаритки во Велешката градинка Димче Мирчев, преку допис до медиумите, се огласи и директорката Маја Велиновска. Таа тврди дека случката која се случила минатиот петок не се повторила и негира дека било од кој од вработените или лично таа се обиделе да го прикријат случајот. Случката од 29. септември не се повторила, значи не се случила ни еднаш предходно, ниту по овој датум. Тоа што за неа се прозива воспитувачка се дезинформации за тоа што станува збор за негувателка. Исто така тоа што сум прозвана за прикривање на случката не е точно. Јас како директорка на Димче Мирчев заедно со вработените и стручната служба не ја оправдуваме и не се обидуваме да ја сокриеме од јавноста. Ваквиот допис од директорката, која тврди дека случајот непотребно се политизира, следува по реакциите од советничката група на ВМРО ДПМН во Општина Велес и од други помали партии, откада ја обвинуваат Велиновска за недомакинско работење и за обид за прикривање на случајот, поради што бараат и оставка од Министерката за труд и социјала. Директорката се обидуваше да го прикрие овој огромен скандал од родителите на децата кои престојуваат во градинката, дознавме дека нивната воспитувачка во текот на изминатите неколку недели им давала на децата да пушат електронска цигара со различни вкусови. Случајот беше обелоденет во медиумите на почетокот на оваа недела, кога децата се пожалиле на болка во градите и им раскажале на родителите што се случувало. Директорката Велиновска вели дека за случајот се известени сите надлежни институции и дека вратите на јавната детска установа се отворени за правосудните органи и дека се подготвени да ги дадат сите потребни информации во интерес на истрагата. Скопјани можат да здивнат. Со или без цевки под мостот Беласица, парно грејење ќе има, уверува првиот човек на регулаторната Марко Бислимовски. Во однос на цената, одлуката ќе биде донесена кога регулаторната ќе добиела цврсто уверување дека ќе се монтира новиот топловод на мостот. Деталите ги има Јорданчо Цветановски. Парното во Скопје никогаш не било доведено во прашање и главниот град ќе има грејење зимава. Уште еднаш потврди првиот човек на регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски.
Тој вели дека она на што инсистира комисијата е парното да биде подалеку пониски трошоци и регулаторна од тоа нема да отстапи. Скопје и со постоечката инфраструктура што има со двете топлани без било кој цевковод може да се снабдува со топлинска енергија и ќе нема никаков проблем во однос на снабдувањето со топлинска енергија. Поентата на сето тоа и ние што реагираме е што е можно повеќе топлинска енергија да ни дојде од тето, за да ги намалиме трошоците на целокупниот систем. Во однос на цената, Бислимовски повтори дека одлуката ќе биде донесена, откако ги добијат цврсто уверување дека ќе биде монтиран новиот топловод под мостот Беласица, кој беше опожарен во мај годинава. По информациите што ги имам, нема никаков проблем помеѓу ЕСМ и град Скопје, но официално кога ќе добиеме цврсто уверување дека ќе започне тој проект да се реализира, ние ќе ја донесеме и со таа одлука нема да дозволиме да има било какви ценовни шокови. Инако од ЕСМ пред неколку година соопштија дека се почнати подготвителни активности за санација на цевководот на мостот Беласица. Во однос пак на враќањето на ефтината тарифа на струјата од 1 декември, Беслимовски потенцираше дека во првите 10 дена од декември, повеќето од домакинствата во периодот од 13 до 15 часот ќе имаат ефтина струја. Инспектори влегле во Total TV Македонија по пријава од содружник во компанијата со сомнежи за сериозни финансиски малверзации и злоупотреби. Управителот на Total TV Никола Тасев веќе е обвинет во друг случај за злоупотреба на службената положба, а обвинителството ги испитува и пријавите за пиратерија. Дејан Трајковски со деталите. МВР и УЈАПа во последниве неколку дена ја треса Total TV Македонија. Собрана е сериозна и обемна документација, велат за Канал 5 извори од истрагата. Сомнежите се дека се вршел организиран криминал и финансиски малверзации, објавија српските медиуми, кај кои случајот предизвика големо внимание. Дека се постапува известено и основното јавно обвинителство, од каде за Канал 5 велат дека од МВР им посочиле дека е примена една кривична пријава од содружник во компанијата Total TV Македонија. Управителот на Total TV Македонија Никола Тасев веќе обвинителството го гони за злоупотреба на службената положба и овластувања, каде обвине дека од 2015 до 2017 година спротивно на Законот за трговските друштва, без да свика собир на содружници, склучувал договори, но на првото рочиште не се појави. Тој беше пријавен од страна на содружникот и правното лице Тони Илиоски, кој, како што тврди, претрпел штета од половина милион евра. Против Total TV веќе поднесоа кривични пријави и дел од националните телевизии во земјава, меѓу кои Канал 5, за неовластено реемитување на програмата, а веќе неколку месеци се изготвуваат измени во Законот за аудиовизуелни услуги од страна на Министерството за информатичко општество, со кои конечно треба да се стави крај на пиратеријата. Директорот на Канал 5 Иван Мирчевски вели дека ваквите ситуации би се избегнале доколку на сила биде соодветен закон. Истовремено како што го охрабрува Министерството за информатичко општество да побрзо на носењето на измените со цел заштита на гледачите и на нашите компании, истовремено го охрабрувам и јавното обвинителство во Скопје што побрзо да започне обвинителен акт и конечно сите они кои што неовластено го реемитуваат Канал 5 и останатите македонски национални телевизии да се соочат со правдата и конечно да знаеме дека во Македонија функционира правна држава. Според објавите во српските медиуми, со сегашната истрага се испитува и можна кривична одговорност на Драган Шолак и БЦ Партнерс, кои заедно го имаат во власништво Total TV Македонија и целата United група. Во владата денеска се одржа јавна расправа на која се дискутирало за Законот за безбедност на мрежни и информацијски системи. За заклучоците информираше министерот за информатичко општество и администрација Азир Алио. Законот за безбедност на мрежни информацијски системи и дигитална трансформација ќе обезбеди високо ниво на безбедност на мрежните информацијските системи во земјата, исто така градење и проширување на IT инфраструктурата, односно поефикасна и поефективна дигитална трансформација на нашата република. Висок степен на отвореност на системот ќе обезбедиме со цел да се обезбеди развој за иновативни софтверски решенија во системот, како и можноста за обезбедување на многу битни и неопходни обуки за сајбер безбедност и дигитални вештини за вработените во јавниот сектор.
Председателот Стево Пендаровски денеска присуствуваше и се обрати на одбележувањето на 80-та годишнина од битката кај селото Кленоец. Во рамките на настанот, председателот Пендаровски положи свежо цвеќе на меморијалниот споменик на паднатите борци. За да го задушат отпорот и да ја уништат слободната територија, фашистичките окупатори и нивните слуги токму тука започнале голема офанзива против партизанските единици. Партизаните биле нападнати од заседа, а во борбата, што траела од мугрите до квечерината, загинале многу храбри борци од Кичевско, Охридско, Струшко. Меѓу нив били народниот херој Јосиф Јосифовски свештарот. Преживеаните борци се повлекле во Црвена вода, каде што посведочиле за исходот на битката и за фашистичките репресалии врз локалното население. Во продолжение гледайте само вистина. Пријатна вечер.